Земите членки на еврозоната одлучија денеска да ја дадат на Грција итен заем од 7 милиарди евра за да ја овозможат да ја одржи ликвидноста на својот финансиски систем, се додека не биде одобрен новиот пакет помош. Одлуката за доделувањето на итниот заем следува откако грчкиот парламент доцна синоќа ги усвои мерките за штедење. Ова одлука беше усвоена со 229 гласови за и 64 против, пред се заради гласовите на пратениците на опозицијата. Во своето обраќање пред парламентарците, премиерот Ципрас подлеча дека знае дека фискалните мерки кои ги предлага се штетни за грчката економија, но тој е принуден да ги прифати. Οι επιλογές που είχα μπροστά μου ήταν συγκεκριμένες. Η μία ήταν η επιλογή να αποδεχτώ μια συμφωνία σε πολλά σημεία της οποίας έχω ριζικές διαφωνίες. Η δεύτερη επιλογή ήταν η άτακτη χρεοκοπία. Δεν θέλω να αναφερθώ στις συνέπειές της. Όλοι τις γνωρίζουμε. Υπήρχε και μια τρίτη επιλογή, υπάρχει και τώρα, το σχέδιο Σόιμπλε για τη συνενετική έξοδο της Ελλάδας από το ευρώ και το παράλληλο νόμισμα. Αν τη θέλουμε, και τώρα έχουμε χρόνο να τη ζητήσουμε, μας την προσφέρει. Усвојувањето на непопуларните мерки ја подели владеачката Сириза. Откако 38 пратеници на партијата на радикалната левица гласаа против реформите, меѓу нив и поранешниот министер за финансии Јанус Варуфакис и претседателката на парламентот Зои Константопулу. Додека пратениците дебатира, на плоштадот Синтагма се одржа и протест на синдикатите незадоволни од продолжувањето на штедењето. Иако протестите во најголем дел поминаа мирно, помала група демонстранти ги нападна полицајците со молотови коктели кои пак одговорија со солзавец.